Значи моментално се наоѓаме во уметничката галерија Безистен, каде што ја продолжуваме соработката заедно со УГД и Ликовната академија, каде што представуваме денеска една изложба и еден перформанс, каде што сакаме да воедно тоа ќе биде онлайн изложба, бидејќи сакаме да ги почитуваме сите препораки кои што се однесуваат на пандемијата. Така да денеска успеавме покрај сите проблеми, покрај сите предизвици кои што ги имаме, да направиме еден перформанс, една изложба заедно со УГД и да го представиме во вистинско светло Завод Музеј Штип, соработката со УГД и да ја продолжиме соработката понатаму. Пак ќе повторам во оваа ситуација која што ни се наметна, меѓутоа ние успеавме заедно со студентите и со односно со деканатот и со Ликовната академија да направиме една изложба и еден настан кој што навистина ќе го представи и Завод Музеј Штип и УГД Штип. Прво, уште од самиот почеток и насловот на целиот овој концепт е личност и простор, односно невреме, и тоа е точно ова кое во моментот може да биде представено онлайн. Прво, сакам да се заблагодарам за тоа што успеавме во добри здравствени моменти да го реализираме ова како проект. Проектот е поврзан со три факултети. Прво, Ликовната академија, која како традиционална секоја година организирана изложба, Институтот за архитектура и дизайн на факултетот за природни технички науки и Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Со ваквиот начин на представување, значи каде што имаме некаков класичен израз и темелно представување на ликовниот цртеж, до сликарски дела, потоа проекти, односно така наречен простор и како ние сите екзистираме во тој простор, до човекот и неговото модно изразување, е направен еден современ спој, кој од овој момент понатаму сметам дека ја остани како традиција на универзитетот. И можеме да се пофалиме со целиот ангажман на студентите, кои во овие услови нас како ментори добро не пратеа во реализација на еден ваков настан. Па има учество на околу 50 студенти за реализацијата на овој целосен проект и се представени некаде околу 100 нивни цртежи, проекти и дела и така натаму. Представувана во други галерии низ државата, заради тоа што ова е студентска изложба на студентите и е чест кога имаат можност, додека се во студентски денови, да ги представуваат своите дела.